Владата пред Нова година им исполни една желба на љубителите на моторцикли. Од 2012 година ќе може да се увезуваат половни мотори од Соединетите Американски Држави, соопшти министерот за економија Валјан Сарачини. Веќе од следната година, 2012 година, како честитка за Нова година од Министерството за економија и Владата на Република Македонија, сите мотофанови ќе може да увезуваат поквалитетни, побезбедни, подобри мотори од Соединетите Американски Држави, а со тоа ќе придонесеме од економски аспект, значи да увезуваме поевтини мотори, од безбедносен аспект ќе возат понови мотори, побезбедни мотори. Благој Мартиновски, кој е уредник на портал за мотори, изјави дека се задоволни со тоа што владата им излегла во пресрет и додаде дека во наредниот период ќе се залагаат за намалување на зелениот картон и за промена на временскиот рок на кој што се регистрираат моторите. Ова е едно од нашите три барања, другите две барања кои што сѐ уште преостануваат да бидат решени, меѓутоа се надеваме дека владата повторно и надлежните министерства ќе ни излезе во пресрет, тоа е намалување на зелениот картон и можност за регистрација на моторите на период помало од една година. Во секој случај, со дозволата за увоз на моторцикли од САД е задоволено едно од нашите барања, за што, да повторам уште еднаш, сме крајно благодарни. Како што спомена и министерот, со ова ќе ја подобриме пред се животната средина, значи, ќе се увезат моторцикли кои што се понови од 2002, трета година, со самото тоа издувните гасови ќе се намалат, ќе се зголеми безбедноста, бидејќи моторџиите ќе возат моторцикли кои што се со добри системи за кочење и така натаму. Инаку, по завршувањето на настанот, министерот Сарачини се повозе на еден од моторите.